Денес сме во работна посета на основното училиште Рамполевката, каде што на првиот спрат се гради интензивно, се реконструира просторот кој ќе биде наменет за деца со предшколска возраст, односно градинка. Капацитетот на оваа градинка ќе биде некаде за околу 100 деца. При крај се градажните работи, останува уште до поставување на дограмата, молерисување и уредување на подовите расветлите тела, што значи очекуваме за две недели да биде готов овој проект и после тоа да биде подготвен за сместување на инвентарот и примање на стотина деца од нашиот град со предшколска возраст. Ова градинка многу ќе значи за градот, посебно за населбите Чачорица, Тапани, Корзо и сите во околината кои гравитираат околу овој простор. Локалната самоуправа интензивно работи овие години. Откако пред 5 години се јави преголема потреба за прием на деца во предшколска возраст, ние 5 години макотрпно работиме на зголемување на капацитетите на деца, прием на деца во установи за предшколска возраст, односно градинки. До сега капацитетот сме го зголемиле некаде за околу 250 деца, со ова би дошла бројката околу 350 и нема да запреме тука. Нормално предвидени се во програма изградба на нова градинка во Точила, исто така и зголемување и отворање на нови капацитети во различни населби од градот, онаму каде што ги задоволуваат условите за отворање на вакви установи. Адаптирањето на просторот во основното училиште Рамполевката за згрижување на деца од предучилишна возраст ќе биде одлична можност за околу 100 наши сограѓани кои ќе можат да ги згрижат своите деца, затоа што во последниве неколку години имаме навистина голем притисок за запишување на деца од предучилишна возраст. Како што каже и градоначалникот, значи неколку години наназад се работи на проширувањето на капацитетите на детските градинки во нашиот град и со тоа им се излегува во пресрет на многу наши сограѓани. Овој простор, значи, реконструиран е и адаптиран со средства од локалната самоуправа, додека пак инвентарот, како што е предвидено во програмата, ќе биде обезбеден од Министерството за труд и социјална политика. Очекуваме, откако ќе завршат градежните работи, Министерството за труд и социјална политика да го донеси инвентарот за во овие простори и да започнеме со работа за брзо време. На почеток да изразам голема благодарност на локалната самоуправа заедно со градоначалникот Маријан Висести, што обезбеди средства, дел од неискористениот простор во основното училиште Рамполевката да биде пренаменет за користење како детска градинка. Со овој проект предвидени се 4 училници во кои што градежните работи се при крај, поголемиот дел, а исто така уредено и дел од дворното место, каде што градинката ќе има засебен влез и двор за играње на самите ученици, и исто така и тие средства се обезбедени од страна на локалната самоуправа. Треба да се уреди. Овде ќе преградувате или горе? Овде.